Националната установа Универзитетска библиотека Гоце Делчев Штип активностите во месец март ги посвети и на жената и на доаѓањето на пролетта. Се промовираат книги, а ќе се реализира и концерт. Конкретно во рамките на оваа програма имавме креативни работилници, промоции на жени поетеси, од кои што едната се случува денес, едната промоција се случи минатиот петок. Конкретно станува збор за промовирање на поезиите на поетесите Лили Арсова и Габриела Костадинова. Она што го најавуваме како случување за понеделник, вторник и среда е пред се концертот што ќе се реализира наплатне пред амфитеатарот на библиотеката. Инаку концертот е во рамки на програмата на општината Штип. Овој концерт се случува по повод Светскиот ден на среќата, денот на пролетта и секако воочи искачувањето на Исарот или воочи 22 март. На концертот ќе настапат балетски групи, музички групи, културно-уметнички друштва. Штипската библиотека пригодно ќе го одбележи и Светскиот ден на поезијата. Минатата година успешно протече проектот Плати кафе со поезија, што и оваа година исто така ќе се случи. И веќе в среда општината и Одделението за образование при општина Штип реализираат креативна работилница, односно изложба на изработки тука во нашата библиотека. Инаку, библиотеката Гоце Делчев во Штип го обнови подот во детското одделение, а набавен е и нов мебел.